Во кругот на Вавилон, извиднички центар во Крива Паланка, уреден е нов детски рекреативен парк. Иницијатива на извидничкиот одред Наум Наумовски Борче од Крива Паланка. Оваа иницијатива е поддржана од Националниот младински совет на Македонија во рамки на кампањата „Мрдни со прст“. Извидниците заедно со своите сограѓани изминатите неколку дена го уредуваа рекреативниот парк во Усичка Мала и завршија со поголемиот дел од предвидените активности. Вклученоста на граѓаните беше од неизмерна важност за да се оствари она што недостасуваше во градот. Со спроведување на оваа иницијатива, родителите добија уште едно место каде може да ги носат своите деца на прошетка и безбедно да си играат, а градот доби уште едно катче кое го разубави центарот, изјави Никола Петровски од Национален младински совет на Македонија. Акцијата вклучи уредување на зелените површини и поставување клупи за седење. Поставени се корпи за отпадоци кои ќе служат за паркот да остане чист. Направени се и бетонски површини и заштитна ограда на која е поставено осветлување, а деновиве ќе бидат поставени и детски реквизити. Акцијата му даде нова функција и нов лик на овој простор и овозможи децата да имаат ново место за игра и дружење, изјави Игор Ангеловски, претседател на извиднички одред Наум Наумовски Борче. Главна цел на кампањата „Мрдни со прст“ е да се подигне јавната свест за различните можности за општествени промени кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи и можности за придонес кон специфични активности во рамки на заедницата во кои граѓаните може да се вклучат поединечно, но и колективно.